изградба на детски градинки, изградба на училишни спортски сали и инвестиции во спортската инфраструктура. Државната каса, основниот буџет на Министерството за образование бележи зголемување од 1,404 милијарди денари. Во ставката плати и надоместоци може да видиме дека е предвидено растот на просечното нето плата годинава да достигне 8,3%, зголемување за 1,128 милијарди денари. 17% повеќе, односно најголема промена има во ставката инклузивно образование, каде се предвидени нови 140 милиони денари, односно од 816 на 956 милиони денари до крајот на 2026 година. За средно образование буџетот расте за цели 205 милиони денари, а за високо образование 204 милиони денари повеќе. Буџетот за капитални проекти е зголемен за 1,5 милиони денари, односно вкупно 378 милиони денари, со посебен акцент на нови училишни спортски сали. Денари, додека пак за изградба на средни училишта 80 милиони денари. За ставање крај на проблемот со недостаток на место.